Лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски нуди план за излез од кризата, брзи предвремени избори кои според него ќе треба да обезбедат влада која ќе спроведува реални политики и ќе ги решава проблемите. Ново парламентарно мнозинство не е решение затоа што тоа ќе внесе нови проблеми и преговори. Мицковски е подготвен да се справи со енергетската криза, ценовниот шок, ковид пандемијата и EU интеграциите. Како причина го наведува изборниот резултат на власта која го изгубила кредибилитетот кај граѓаните. Веднаш оставка, веднаш распишување на брзи предвремени парламентарни избори, да завршиме работата што е можно побрзо, консултации со Државната изборна комисија, да видиме колку дена им се потребни да го подготват овој изборен процес и да ги спасиме граѓаните од понатамошно тонење, од криминал, корупција, срам и понижување. Ново мнозинство е потребно за да бидат распишани брзи предвремени парламентарни избори. Мицковски бара и техничка влада, иако на лидерската средба со Заев во март годинава, двајцата се согласија дека таа е неоддржливо решение. Законското решение во моментот е дека техничката влада е дел од предизборниот период на одржување на било кои парламентарни, дали се редовни или предвремени. Така што таму измени ние немаме во изборниот законник и навистина не ја гледам причината зошто да окршиме законот кога законот е многу јасен. Иницијативата за распишување предвремени избори ќе биде поднесена во собранието.